лично мислење, најважно од овие сите точки, не значи најважно, да се заштитат изборите, да се стварно спроведат 100% фер и демократски избори, да се спречат криминални избори, а тоа може само да се постигне со поставување на камера на едно избирачко место. И поточно на сите избирачки места. Значи, секое избирачко место да има камери, од сабајле пред да се почне, се отвора кутијата, се гледа, цел ден кај што се стават, се гледат, таму не мора луѓето да ги гледаш, доволно се става по едно ливче и кога се отвора, тоа е важно исто, за да се чита, камерата го скенира, го гледа, има технологија и се знае во секундата, има софтвер, има компанија во светот, не можат македонски компании тоа да прават, кој што е како Google и така натаму, Microsoft, тие се гиганти, нема тие да ги поткупиш со 5, 10, 20 милиони, дај таму прикажи нешто друго, и само така може да одиме напред. Значи, мораме да го промениме овој криминален изборен законик, викаме, не му верувам на Мицковски, тој е еден од, како и пред ова Заев што вришткаше пред да бидат изборите 2016, 17, бараме една изборна единица, кога дојде на власт ништо од тоа. Така и од ова. Ова е све една фарса.